Здружението на жени „Нада Михајлова“ и Поетски клуб „Обденица“ ја организираа манифестацијата „Со љубов за Куманово“ по повод 11 ноември, денот на ослободување на градот. На манифестацијата претседателката Зора Ивановска посочи дека многу млади сограѓани ги положиле своите животи за слободата на Куманово и Македонија и затоа, рече, 11 ноември е испишан со златни букви како символ на нашата самобитност. Таа се осврна на ликот и делото на Нада Михајлова, жената борец од Трета МУП. На еден дел од улицата Трета македонска ударна бригада, кај некогашната тракторска станица, сѐ уште постои одолева на забот на времето куќата на семејството Михајлови. Куќата со пространиот двор и со стариот бунар на средина не потсетува на бурните изминати времиња, кога нашиот народ грчевито се бореше за својата национална слобода. Во неа се одиграа бројни настани за време на Народноослободителната војна, а целото семејство, од најмладиот до најстариот нејзин член, дадоа свој придонес за слобода и подобро утре. Нада Михајлова со постарата сестра Филимена и сестра и Вера, братот Коле, уште во рани години ги почувствувале сите тешкотии на животот. Беше дете на сиромашни родители. Своите први животни чекори ги направи на полињата, каде работеше мајка и, за да се здобијат со основни услови за нормално живеење. На почетокот на 1944 година, кога Нада Михајлова го учеше четврти клас и се наоѓаше пред полагање на матура, заминува во редовите на Третата македонска ударна бригада, во која се наоѓаше и нејзиниот брат Коле. А нејзината сестра Филимена, инаку студент на Филолошкиот факултет, се наоѓаше во затвор во Бугарија, осудена како партизанка. При заминувањето во партизани, Нада на својата мајка и остави писмо и исечени плетенки од косата. Здружението активно ќе продолжи да ги одбележува сите датуми од поновата историја на македонскиот народ со посета на спомен обележја и полагање свежо цвеќе. Граду наш, овој ден е твој, наш, ден на сите што живееме тука, празник на нашите души, ден кога слободата чукна на нашите порти. Широко ги отворивме. Чудно чувство е тоа. Со години народот го сонувал. Јунаци, родна грутка со крв ја натопија, но никогаш не се откажаа. Се сплотивме, знамето високо го кренавме, химната ја пееме. Сега си гордост наша, нов, урбан, скапоцен. На високо царува Соколана. Таа слуша, знае, раскажува.